Слепото дете од Пехчевски Црник, тригодишниот Едис, започна со прегледите на очите на скопските клиники. Бариерата до здравствените права и услуги, поставена од бедата во која живее неговото семејство, беше срушена од хуманоста по прилогот на ТВ Стар. Македонскиот иселеник Хасан Селмановски од Германија преку невладината Одраз исплати парична помош на семејството, додека државата ја исправи грешката, па прегледот на детето беше бесплатен. Малиот Едис денеска успешно замина на негово лекување, односно категоризација за неговата болест. Покриено му е патот и лекувањето од страна на самата држава, што е и реакција на самиот прилог. Она што сакам да го кажам дека истовремено се најде и донатор кој ги покри трошоците за набавувањето ортопедско помагало од шила. Од невладината КАМА апелираат и до Комисијата за остварување на правата на пациентите во Пехчево да го испита случајот со малиот Едис. Значи, семејството на малиот Едис беше потребно да биде информирано што е тоа што му следува согласно с Фондот за здравство, кој тип на очила, со кое стакло и која дебелина и видот на оквир. За сите други услуги тој треба да плати на приватно. Ова право не беше остварено, односно самиот лекар не му ги дал информацијата на малиот Едис. Оваа невладина ги следи состојбите со прекршување на правата на пациентите во Делчево, Пехчево и Виница, посебно кај ранливите категории, и со сите претставки од граѓаните испратени до нив ќе се обрати до комисиите за унапредување на здравството формирани на локално ниво, кои треба да бидат сервис на граѓаните.